На Форд во Европа не му оди добро. Фиеста и Мондео ги нема, а наскоро и Фокус ќе исчезне од продажните салони, така што останува Пума и Куга да ја водат битката заедно со електричните Експлорер и Капри. Затоа прашањето ќе добијат ли друштво веќе започна гласно да се поставува. Таква можност гледа поранешниот прв човек на европската филијала на Форд, Мартин Сандерс, кој лани премина во Фолксваген. Според него, соработката меѓу двете компании е доста успешна и реално е да се очекува да биде проширена со додавање други електрични модели. Погледите се вперени кон поевтината MEB Entry платформа, на која одлично би се вдомиле модели како Фиеста или К. Прерано е да се каже дали електричниот Голф кој ќе се појави при крајот на деценијава би можел да се вклучи во игра, но затоа сосема е јасно дека сите комерцијални возила ќе бидат заеднички.